Имињата на 35 македонци кои загинале на Солунскиот фронт вечно ќе бидат запишани на споменик во Коломбел, Франција. Покрај имињата на овие борци на споменобележјето ќе се најдат и имињата на загинатите борци од Германија, Франција и Нигер, а кои исто така за време на битките се бореле на ова подрачје. Со ова споменикот ќе продолжи да ја испраќа пораката за мир и помирување по повод 100 годишнината од завршувањето на Првата светска војна. Деновиве списокот со имињата на македонски херои е доставен во Франција. Повеќе за ова има Анета Шијакова повелијаните. Споменик за загинатите борци на Солунскиот фронт ќе се подигнува во општина Коломбел во Франција. Со оглед на тоа што Солунскиот фронт се наоѓа на територијата на општина Новаци, оваа француска општина воспостави соработка со општината Новаци. Во моментот се вршат истражувањата со цел споменикот да биде автентичен. Зашто точно се работи, разговараме со Катерина Чукалевска од општина Новаци. Кажете ми, докаде се подготовките за подигнување на овој споменик? Французите веќе побараа и истражување и точни податоци за тоа кои се војници загинале од Франција на овој фронт. За што се работи? Значи, во моментот работиме на истражување на материјалите со кои што располагаме ние како општина, ги консултиравме од Државен архив и нели низ него во пресрети најдовме околу 35 на имиња на загинати војници кои што се бореле на Солунскиот фронт и кои што потекнуваат баш од овие простори, од територијата на општина Новаци. Значи, има многу кои што загинале од Македонија, меѓутоа бидејќи соработката е општина Новаци, општина Коломбел, сакавме имињата и презимињата кои што ќе бидат изгравирани на споменикот да бидат токму од просторите на општина Новаци. Најдовме околу 35 имиња на млади војници кои што се бореле, а потекнуваат од Агларци, Билјани, Будимирци, Градешница, Рапеш, Мегленци, Брод. Сето тоа се млади деца од 18 до 25 години. Сите тие имиња кои што ние ќе им ги спратиме на нашите партнери од Коломбел ќе бидат изгравирани на едно од четирите споменобележа кои што ќе бидат поставени на веќе постоечкиот споменик. Значи, во општина Коломбел веќе имаат еден мал споменик, меѓутоа сакат да го доработат, да стане поголем со ново партерно уредување. Кажете ми, од каде дојде идејата за ваков споменик кој што практично ќе опатува пораката за мир? Значи, соработката со општина Коломбел не е сега нова. Ние со општина Коломбел соработуваме веќе 3-4 години. Првин посета беше градоначалникот на општина Коломбел, господинот Марк Потие. Ние направивме една прошетка низ теренот, ги покажавме сите оние остатоци од Прва светска војна со кои што располага општина Новаци. Тој беше фасциниран од сето она што тука се уште може да се најде, меѓутоа не е достапно за туристите кои што сакаат да го развиваат тој вид на специфичен меморијален туризам. Така да заеднички со нашиот градоначалник направија еден план како понатаму ќе действуваме. Така да заеднички соработувавме на еден проект преку АУДА и регионот тогашен Долна Нормандија, сега Нормандија. Направивме обележување и мапирање на остатоците од Прва светска војна, изработивме брошури и различни... Така, сето тоа веќе може да се види тука. Да, имаме пано карта пред општината, каде што сите туристи можат да ги видат каде се наоѓаат местата или да ги поседат, слободно можат да се обратат кај нас, ние ќе ги упатиме, ќе им дадеме мапи, карти. Изработени се 7 паноа дрвени, поставени пред сите поважни локации, Кота 1050, болниците, аеродромот, јамиште, значи сите оние поважни локации каде што... што треба да се постават. Да. Јас ви благодарам на разговорот, а ние имавме можност да слушнеме за соработката на општина Новаци со општината Коломбел во Франција, каде што веќе се подготвува споменик за загинатите војници на Солунскиот фронт. Студио.